Известувачот за Република Македонија во Европскиот парламент Иво Вајгл денеска во изјава за МИА демантира дека тој за некој медиум изјавил нешто во врска со претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, ниту дека пренесувал нешто што Груевски му го кажал нему при нивната последна средба во Скопје. Како што јавува дописникот на МИА од Брисел, Вајгл негираше дека воопшто споменувал некого индивидуално во однос на македонската политичка криза. Јас како човек никогаш не персонифицирам одговорност и не се плеткам во македонската политика со прозивки на некои имиња и луѓе. Јас не знам да ја редуцирам вината на некое одредено име. Јас не зборував за тоа, зборував за тоа што и претходно го кажав за Нова ТВ, а се разбира, тоа е дека Македонија мора да ја доживее својата катарза на сопствената политика и патот за натаму е и преку тоа што го прави специјалното обвинителство. Доколку се утврди низ правосудството дека постои некаква индивидуална одговорност на било кого, тогаш тој се разбира дека ќе мора во правната држава за тоа да сноси консеквенци. Дециден е Вајгл во телефонската изјава за МИА. На прашањето дали тој лично во некоја изјава или интервју го спомнал поранешниот премиер Груевски и нешто што наводно претседателот на ВМРО-ДПМНЕ му го кажал лично, словенечкиот европратеник децидно негира. Не, не сум зборувал такво нешто, никаде не сум кажал такво нешто за некого лично, демантира Вајгл. Сѐ што јас кажав и што директно сум го кажал и на телевизија, тоа е сѐ јасно и достапно. Јас стојам на мислењето дека останувам во однос на внатрешните разлики во Македонија на неутрално ниво, завршува Вајгл. На шпекулациите за изјавата на Вајгл реагираа и од СДСМ и од ВМРО-ДПМНЕ. Слушна јавноста во Македонија од пратеник од Европскиот парламент кој беше дојден во Македонија заедно со еврокомесарот Хан, дека Никола Груевски бил решен да оди до крај затоа што не сакал да оди во затвор. Ова е потврда од самиот Груевски на сѐ што предупредувавме, дека тој исклучиво за лични интереси ја продлабочува политичката криза. Недозволиво е граѓаните и Република Македонија да бидат заложници на стравовите на Груевски, се наведува во соопштението на СДСМ. И ВМРО-ДПМНЕ преку соопштение реагираше на овие информации за изјавата на европратеникот Иво Вајгл. Вајгл или нешто не разбрал или свесно се става на страна на аболицираниот криминалец Зоран Заев и неговите сценаристи со пласирање на лаги и измислици, доколку воопшто дал таква изјава каква што е објавена. Најостро демантираме дека претседателот Никола Груевски дал изјава каква што Вајгл пренесува преку медиумите. Со ваквите малициозни дезинформации, доколку воопшто ги дал Вајгл, тој служејќи на нечии интереси само долива масло на огнот во актуелната политичка криза, наместо јавно да ја осуди тиранската платформа и мешањето на соседните држави во внатрешните работи на Република Македонија. Главниот акцент на разговорите со господинот Вајгл и останатите европретставници беше ставен на неопходноста од нови предвремени парламентарни избори, како најдобар начин за излез од актуелната криза. Распишувањето на нови избори ќе даде најдобар одговор што мислат граѓаните за постизборното коалицирање врз база на тиранската платформа и изигрувањето на волјата на мнозинството Македонци и граѓани на Македонија, кои ја поддржаа програмата на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија. ВМРО-ДПМНЕ очекува европратеникот Вајгл или да се огради од невистините и да ги демантира како негова изјава доколку не ги кажал, или да се извини за политичките манипулации со кои што ја доведува јавноста во заблуда заради остварување на нечии агенди, стои во соопштението од ВМРО-ДПМНЕ.